Владата и компаниите мора да покажат единство за заштита на граѓаните, порача премиерот Димитар Ковачевски, кој заедно со министерот за економија Крешник Бектеши денеска ја посетија компанијата за производство на јајца Везе Шари во Тетовски Требош. Со последното во низата замрзнување на цените на основните прехрамбени производи, јајцата од кокошка, се оневозможува зголемување на цената на овие производи пред празниците, рече Ковачевски. Во разговор со вработените во компанијата Везе Шари, како и со почитуваниот господин Арбен, заклучивме дека мора да покажеме единство за доброто на државата и за доброто на граѓаните во оваа криза. Последно во низата замрзнувања на цените на основните прехрамбени производи се јајцата од кокошка. Со ова владата оневозможува зголемување на цената на производите пред велигденските празници и пред празникот Бајрам. Изминативе денови ме гледавте заедно со министерот Бектеши, често во обиколка на маркетите, на терен, заедно и со директорот на Државниот пазарен инспекторат, но истовремено и сите инспектори кои што се дел од Државниот пазарен инспекторат се на терен, за да точно утврдат дали мерките се почитуваат од страна на сите кои што се дел од пазарот и од продажбата на основните прехрамбени производи. Министерот Бектеши рече дека покрај ИПАРД програмата за поддршка на компании, Законот за финансиска поддршка на инвестициите предвидува грантови. Ќе бидат поддржани со дополнителни 15% од вкупната инвестиција која тие би ја направиле, и тоа е согласно Законот за финансиска поддршка на инвестициите, што значи, и да бидем попластичен и практичен, секоја инвестиција од милион евра ќе добие дополнителни 150.000 евра во вид на грант од страна на владата секоја година, ако наш сограѓанин одлучува и доаѓа да инвестира во нашата држава. Освен програмата на ИПАРД, ова е уште една можност за сите домашни и странски компании да можат да го користат, се со цел да се креираат нови работни места, а со тоа да се зголеми конкурентноста на нашето стопанство во целина, не само во регионот, туку и во европско ниво. Сопственикот на Везе Шари, Арбен Абдурахмани, вели дека владините мерки им помагаат во нивната работа. Ние како компанија продолжувавме и на време на криза да инвестирамо, исто и понатамо сме во тек со нови инвестиции, нови работни места и со поддршка и од ИПАРД програма и од различните мерки што ги нуди владата, ние сме ги користиле тие и полесно сме успеал да дојдемо до овде кај сме.